Pozdravljam ljudi, dobrodošli u moj novo video. I sega nijeke snimame Miner. Da, Miner. I jete sme sega u Mineru. Ja tako vikam, ama ne tako vikam, de to šo. Dobro, za jedan sat, ke se napune ova. Ne verujem. Значи на мапата ќе ја добиеме. Прво треба овие да ги поминеме, да стигнеме до тука, да го поминеме и овоа. Тогај ќе сме на мапата, те тука те река е. Те овоа. Гледате ли го? Што послава, гледате круго, добро. Значи качив 800 билиони, а на нас ни треба само уште 100 билиони. За да имаме 900 билиони и ќе отклучиме нов човек, што ќе ни дава превеќе пари. Да. Превеќе пари. Тоа ништо не е. Ова само шопен, не е, ништо не е. У шоп. Тука шо беше ова? Ага, ти шо ги имам. Да, со пари ми највеќе требат. Затоа шо се повеќе да дава пари, за да ги добивам по-брзо, за да ги добивам. Оби се много спори. Аз съм стигнал за пари, а нека трчат малко. Не трчете, те така. Трчете бе, айде. Тегите. Тего трчењето. Исто дават пари, тоа е добро. Тоа е много добро. Добро. Значи, кој е ово? Кој има не е? Добро. Не, много ме е и гајле ме за тоа. Значи, шо да правиме, не знам. Те гледаме къде стигаме. Ой, Любче Петков. Ще не имам толкова пари за да го купам. Това имам само 5, затоа ще се пага претежко. Да. Ама има много пари ово, не може да ги взимат. Затоа ще са превеќе пари. Ще малко ми фали на мен. Ама... На нас ги не е тежко. Отию вие взимат само за един билион. Трябва да ги грейтнем, мама, ке си ги струсам парите. И после трябва па от почетко да ги правам. Вие толкова време чекам. Не знам само шо е овоа. Припас. Стварно не ми е ясно шо е овоа. Това не е. Буде не е батл пас, како на клешо има. Може да е. Да. Чек сам да видим овоа шо шо е. Да, овоа е батл пас. Како на клешо, ама на клешо не е батл пас. На Clash е... Забрави какво се викаш, то е... Ако знаете кой е Clash игра, то е Clash Royale. Само я викам Clash. Те, ова е от една страна е со пари Battle Pass, а она е free. Да. Добро. Тоа би било тоа за ово видео, ако ви се допади наставете лайк, ако не дислайк, немам друго што пак да кажем и чао!